Калуѓерите со чибучињата. Чита Александар Станојков. Си биле тројца другари. Сите тројца беа биле многу мрзливи. Само со чибуците в рака си одеа и тутун си пиеја. Работа никаква не ваќаа. Јадоа што јадоа, дури имаа од татко и си сермија и најпосле осиромашеа. Да бидат аргати не му даало рака, чунќи многу им мрзело. Да седат без работа, па сакало да се јади. Дума, шеста, најпосле беа се созборуале за да одат во Света Гора во некој манастир и да се сторат калуѓери, чунќи тамо не требало работа. Еден ден беа се содружиле сите тројца, беа си стегнале опинците, беа си зеле по една торба тутун и беа пошле во еден манастир. Се претставиле пред егуменот и го молиле да и примат за да и покалуѓерит. „Од која мака, бре, чеда Ристосои, сте дошле од мир овде во пустелија, што сакате да се калуѓерите? Знаете оти калуѓерлакот е многу мачен. Калуѓерлакот е мачен. Со постењето, прво што не треба многу јадење и многу е се и сешто пиење, со метани и чинење, да така можете да се светите.“ „Се сме сториле кабул, оче егумене, да после сме дошле за да се посветиме“, му рекле тројцата другари. Кога му и чул тие зборови егуменот, заповедал да му се даит по една ќелија за да живеат. Бидејќи сами се нашле во ќелиите, са ноќ седеле и тутун си пиеле. Многу вечери наред одел егуменот кај тројицава нови калуѓери да наслушува на врата дали ќе се молат Бога. Наместо да слушат молитва и од темјан миризба од новите калуѓери што беа дошле да се посветуваат, ти слушал воденичарска кашлица да кашлаат и миризба од тутуно што го пиеле. Влегол егуменот кај сите и сите и нашол со чибучињата в раце. Утрото, бидејќи сите калуѓери в црква, беа и тројцата другари. И викнал пред себе егуменот и ги прашал за сите светци што беа в црква зугравдисани. „Знаете, бре, вие тројца калуѓери нови, што биле овие светци некоаш?“ „Е, луѓе биле и тие како нас, оче егумене.“ „И вистина, бре, чеда, луѓе биле и се посветиле, та затоа се и пишале. Арно, ама ете, ни еден немат чибучиња в раце да пијат тутун, како што пиете вие со чибучињата тутун, да затоа и да се светите нема да ве пишиме, чунќи треба со чибуците в раце да ве пишиме. Еве, помислете се сега, ич бидуат вас да ве пишиме светци со чибуците в раце, кога немат ни еден светец со чибук пишан?“ му рекол егуменот. Од тие збори беа се застрамиле новите калуѓери и беа се арнисале од пиење тутун.